Членот 64 од новото законско решение за јавно обвинителство ќе ги заплетка преговорите. Според драф верзијата до која дојде Телма, Советот на јавни обвинители е телото кое ќе треба да ја состави листата на пријавени кандидати и да даде позитивно мислење за оние кои ги исполнуваат условите. Владата потоа го предлага кандидатот за државен обвинител и предлогот го доставува до собранието. Токму ваквиот начин на избор, но и на разрешување, е спорен за опозициската ВМРО-ДПМН. Оттаму велат дека со ова СДСМ сака после евентуалната смена на власт да го невозможи или отежне разрешувањето на државниот обвинител Љубомир Јовески. Стравуваат дека и доколку би се разрешил Јовески, новиот државен обвинител ќе бил избран од Советот на обвинители, каде според информациите од ВМРО-ДПМН контролата ја имале социјалдемократите. Забелешки имаат и во преодните и завршни одредби кои се однесуваат на обвинителите и вработените од поранешното СЈО. Повторно се остава еден законски обид за тимот на СЈО, зад кој што останаа прилично многу контраверзи, да бидат удомени на некој начин во тимот на обвинителката Вилма Рускоска, која што очигледно сега е замена за Катица Јанева. СДСМ се воздржуваат од каков било коментар за содржината на законот, со цел да му дадат шанса на диалогот. Донесеме закон консензуално, бидејќи, како што и повеќе пати сум истакнала, вакво законско решение, ваков закон може да биде добар само ако биде донесен со консензус. Преговорите на работните групи ќе стартуваат следната недела. Времето за договор е кратко со оглед на фактот што предвремените избори ќе се распишат на 12 февруари. Но сепак партиите се оптимисти дека доколку се даде приоритет на законот, текстот може да се усогласи. За негово усвојување потребна е поддршка од 80 пратеници. Иако не е услов за почнување преговори со Европската унија, неговото усвојување ќе даде позитивен сигнал дека реформите се спроведуваат.